Активистите на иницијативата за заедничка Македонија денеска во паркот Жена Борец го оградија споменикот на основачите на ВМРО и тој на илинденецот Питугули. И како што велат организаторите, тие нема да ги фарбаат спомениците, туку ќе ги заштитуваат, а со тоа ќе покажеле како се сака државата. Предходно од иницијативата со црвено-жолти марами го заокружија и споменикот на Асном и бранителите, а символот на овој така наречен четврти Илинден го ставија и на оградите пред собранието. Нашата боја, бојата на заедничка Македонија, ќе се појавува се повеќе и повеќе насекаде околу нас, бидејќи е поддржана од стотици илјади граѓани. Скопје, Прилеп, Куманово, Штип, Кичево, Битола, Струмица, Охрид, Велес, Скочани, Кавадарци, Неготино, Свети Николе, Делчево, Гевгелија, Кривапаланка, Ресен. Накнадно ни се приклучуваат Радовиш, Пробишти, Берово, Валандово. Уште еднаш да се заблагодарам на огромната поддршка. Верувавме во македонскиот народ, веруваме дека кога се работи за основните човекови права и интереси, дека ќе се приклучат во огромен број. Верувам дека од понеделник, од утре, продолжуваме во 17 часот во уште поголем број. Протестите против двојазичноста и зачувување на унитарноста на државата се одржуваат веќе една недела. Викендов без марш по рутата од влада до собрание, туку со хепенинг во паркот Жена Борец. Протестите се, како што велат од организацијата, реакција од договореното за двојазичноста во преговорите за парламентарно мнозинство меѓу СДСМ и ДУИ. Деталите ги откри портпаролот на ДУИ Бујар Османи во телевизиски настап, дека договорени биле двојазични банкноти, судски рочишта, полициски униформи, табли. Во прогласот на иницијативата за заедничка Македонија, меѓу другото се бара ниту една политичка партија да не прифаќа платформи создадени за туѓи интереси во туѓи држави, без изборен легитимитет, чија цел е разнебитување на државата. Ставот на СДСМ во однос на платформата на албанските партии го кажа лидерот Заев. Гледа позитивно на тоа и оти прашањата ќе се отварале транспарентно преку дебати. Претходно албанските партии ги условија пратеничките подписи токму со прифаќање на албанската платформа. Денеска преку соопштение, ставот за барањата договорени во Тирана го повтори партијата ВМРО ДПМН. Легитимно е Зоран Заев и СДСМ да мислат дека платформата од Тирана е позитивна за земјава, но крајниот суд околу платформата треба да го дадат граѓаните. Тие не гласаа во декември за сите овие елементи од платформата. Се ближат локалните избори и најдобар излез од оваа криза е доколку Зоран Заев се охрабри и се согласи да ја постави платформата пред граѓаните. На ист трошок тие ќе гласаат и за локалните власти, но ќе се произнесат и околу платформата од Тирана. Возвратија од СДСМ сметаат дека нови избори се само обид за продолжување на политичката криза и оти следно е мирен и брз трансфер на власта.